Покрвавата, но славна победа на Троя Одисей не беше господар на судбата своя. Изкушения и зла Зевс му прати, пред да може во родната и така да се врати. Со страшни бури Посейдон ги запени водите, со силни ветрища ги понесе бродовите. И какви патила мораше да помине, кај Пенелопа дури да пристигне. Откако морето му проголта неколку брода, на остров чуден го исфрли лудата вода. Каде едноки киклопи заруваат со дивината и само крикот ја нарушува тишината. Мудроста го спаси од канжите на Полифем, а джинот бесно рикаше ослепен. Со овци излезе од пештера темна, не слутеки што носи светлоста земна. Искушенија безброј и натаму го следеа, едно по едно безмилосно се редеа. Крај мудрите сирени требаше да замине, а од песната нивна ни еден да не загине. Кога помисли дека лошото се сврши, бродот на Одисеј од Карпа се скрши, од сигурна смрт феничаните го спасија и еве на брегот на Итака го вратија.